Университетот Гоце Делчев од почетокот на своето постоење на сите им препорачува дека треба да ја препознаат својата иднина, токму на Универзитетот Гоце Делчев и на факултетите кои што се во негов состав, се разбира на академиите. Оваа максима се потврдува со многу нешта кои што ги работат факултетите во состав на Универзитетот Гоце Делчев. Еден од нив кој што има одлична традиција на голем број на запишани студенти, но и на студенти кои што за време на студирањето веќе работат и имаат многу пракса и наоѓаат работа после тоа, секако е факултетот за туризам и бизнис логистика, за кој што проявуваат голем интерес завршените средношколци. Така ќе биде сигурно и оваа година, но не е на одмет да го представиме и да видиме што се работеше на него и кои се студиските програми, едноставно да знаат оние кои што ќе сакат да се запишат, што ги очекува таму. Ова задача ја реализираме за Универзитетското радио УГД FM и за Универзитетската телевизија на Универзитетот Гоце Делчев, заедно со деканот на Факултетот за туризам и бизнис логистика, професор доктор Никола Димитров. Професоре, добро дојдовте во нашето студио и се разбира со задоволство да представиме на нашите идни студенти што се можностите. Овие кои што сега студираат ги знаат, меѓутоа другите би требало да дознаат добро. Yes. Ви благодарам на поканата и сакам да искажам задоволство од прекрасното дизајнирано студио и ви посакувам како угода телевизија да имате успешна работа, да снимате доста документарни емисии, па и филмови, да дај Боже, и таа работа да се... Така да представиме да се што е универзитетот, да, кадарот на него и пред се студентите. Тоа најдобро презентери, точно телевизијата, радиото, мислам, еден од најважните презентери на работата на Универзитетот Гоце Делчев. Прочитав и тука и за работата на МОН на Факултетот за туризам и бизнес логистика, од каде што доаѓам јас како декан на факултетот. Па, за почеток би спомнал тоа дека Факултетот за туризам и бизнес логистика започнал со работа 2008 година. Значи, веќе ја трошим ја 8-та година. Започнахме скромно со една студиска програма, после се развивавме со втора студиска програма. Веќе денес имаме 5 студиски програми. Инаку, локацијата на факултетот е на 3 места. Центарот ни е седиштето во Гевгелија, исто така дисперзирано во Штип и во Скопје. Студиските програми кои што моментално ги имаме, тоа се 5. Се работи за студиска програма туризам, студиска програма гастрономија и исхрана диететика, хотелско-ресторанска, студиска програма бизнес логистика и бизнес администрација. Нивната географска мислам разместеност е последниот редослед, спомнам. Туризам локацијата е во Гевгелија, во Гевгелија се бизнес логистика и бизнес администрација, во Штип насоката гастрономија и исхрана диететика и хотелско-ресторанска и во Скопје насоките или студиските програми, гастрономија и исхрана диететика, хотелско-ресторанска, бизнес логистика и бизнес администрација. Во почетокот 2008 ние почнавме со мала бројка на студенти, меѓутоа како што одминуваше времето со работата на факултетот, нашиот начин нели на менаџирање со така водството на претходниот декан професор доктор Нако Ташков, исто така и во тој период класи како продекан и останатиот кадар, вложивме максимум за да стигнеме до бројка од денес, верувале, 2060 студенти за првиот циклус и околу 50-тина нели студенти од вториот циклус. Значи, вкупно, првиот и втори циклус на Факултетот за туризам и бизнис логистика, оваа година имаме околу 2100 студенти. За споредба, започнаме со некаде 150-200 студенти, а веќе стигнавме, како кажано, 10 пати повеќе. Така, значи, самата бројка покажува за интересот. Меѓутоа, ќе се вратиме на студиските програми да ни ги образложите малку. Само би сакал една работа, бидејќи вообичаено студентите, оние кои што сакат да се запишат, многу се прашуваат околу тој административен дел, со оглед на тоа дека во Скопје, во Штип и во Гевгелија има студиски програми. Меѓутоа, треба да знаат дека од административниот дел таа распространетост во источен дел на Македонија воопшто не ја чувствуваат, бидејќи можат многу работи да ги завршат онлайн, практично од дома. Точно така. И не случайно, и прочеби замислата на Универзитетот Гоце Делчев и тој начин на комуникација, студирање и нормално во новото технолошко обштество, кој што сме дел од тоа секојдневие, исто така со начинот на комуникација, начинот на однос меѓу професор-студент, така да нашите професори, кои во почеток би спомнал, бевме само тројца професори, 5 асистенти, сега веќе сме 22 наставен кадар, од кои што 16 наставници, 6 нели соработници. Што и тоа не е доволно, ние имаме побарување
ако министерството нормално дозволи за многу поголем број на барем некаде дуплирање може би. Се разбира со оглед на бројот на запишани студенти. На запишани студенти. Интересот кај нас вистина од година на година се зголемува. Немаме осипување на студенти во тој поглед. Нормално и нашата стратегија и маркетичкиот пристап исто така и промоцијата вклучително и преку вашата телевизија ќе биде апел да се јавуваат студенти затоа што има перспектива. И ова што вие спомнавте, опфатеността на просторот од Источна Македонија, ние веќе го покриваме, не само од просторот на Штип, па се до Берово, оратаму од преку Веле Скопје, па до Куманово и Крива Паланка, исто така преку Гевгелија со Радовиш Трубица, ние покриваме студенти од западниот дел веќе на Република Македонија. Значи имаме студенти од дури од Прилеп, од Крушево, студенти од Кавадарци, од Неготино. Географски земено и така и замислата е факултетот да се проширува, дај Боже да имаме и студенти од надвор. Во почетокот имавме неколку студенти и што апел е за студирање од странство. Волни, желни сме ние, нормално и во самото това и од конкурс, веќе тоа е дадено дека има право да се јавува студенти и од другите држави. Кога би спомнал околу реализацијата на наставата, бидејќи факултетот е дисперзиран на три места, тоа не ни представува проблем, затоа што професорите или со соодветни возила кои што располага возниот парк на Универзитетот Гоце Делчев, ние наставата воопшто не трпи во тој поглед. Постојано, благовремено и навреме сме присутни во сите тие места. Опфатот на студенти на кадарот е во континуитет, речем, немаме некои прекини во тој поглед, така да на тој начин екзистираме веќе 8 години. За студиските програми би спомнал дека се тие направени контапабилно, нели според Европскиот кредит трансфер систем, соодветно така да сите студиски програми се во тој поглед целосно подкрепени, направени, нели, по сите европски стандарди, по Болонската, нели, декларација. Друго би спомнал дека околу наставата, покрај предавањата, главна задача е реализација на вежбите, меѓутоа и на практичната настава. Еден од главните сегменти на нашиот факултет е реализација и на праксата, каде што во континуитет, без прекин, и уште сами од почетокот првата година, веќе почнавме, истина во почетокот скромно, меѓутоа сега можеме да се пофалиме, дека наши студенти буквално покриваат цела Македонија. Секаде каде што има потреба од хотелскиот или ресторанскиот дел, исто така во туристичките агенции, во шпедитерски компании, осигурителни друштва, впрочем, наши студенти работат во многу такви приватни предпријатија. Значи ли тоа дека практично за време на студирањето многу повеќе во пракса ќе поминат студентите отколку во теорија? Да. Праксата е составен дел од нашата работа. Кај на секоја година студентот мора да реализира одреден број на часови кои за таа реализација на пракса води дневник. Исто така назначени се и професори и ментори кои што го следат реализацијата на праксата на нашите студенти, која што спомнав дека моментално во Република Македонија, предходно имавме ние ангажмани во други држави, во Грција, во Германија, во фаза на преговори сме и понатаму таа пракса да продолжи. Се надеваме дека со одноредната академска година би можел и тој дел да го покриеме. Што подразбира со прочем праксата? Праксата на студентот имаме замислено вклучително и од предходниот декан, кој што постојано се залага за реализација на праксата и во континуитет. Еве само би спомнал еден добар податок за тоа. Благодарение на ангажманот, ние успеавме, на нашата заедничка работа, успеавме преку проектот, кој беше меѓу заеднички проект меѓу Македонија и Бугарија, значи со Благоевградскиот, да речем, универзитет, Плачковица да го направиме објектот да се ревитализира и да се оспособи за сега моментално ресторански одел, Кујнскиот ресторански одел е веќе подготвен. Тука студентите ја реализираат делот тоа пракса. И проекти кои беше заеднички, така е, да. Точно. Следната фаза е да се заокружи целиот тој комплекс, да имаме и собствен хотел. Значи угада да има свој собствен хотел, тоа е и една од заложбите на предходниот декан, професорот Акоташков, меѓутоа тој се живо заинтересиран да го реализираат проектот и се надевам дека со добра волја и со наша
соработка и на поддршка нели од страна на универзитетот ќе го реализираме и можеме да се пофалиме дека може за некоја година да имаме и собствен објект на ниво на универзитет каде што кадарот ќе го покриваме наши студенти и тоа во кујнскиот дел, исто така и во хотелскиот, во рецепционерскиот дел така. Впрочем и затоа и тој центар ја замислен да биде едукативен, истовремено тука да се одржуваат конференции, конгреси и така натаму. Во меѓувреме очигледно интересот и на туристичкиот бизнис во Македонија за кадрите од факултетот. Па веќе овој период ние ги направивме распоредите кој студент каде ќе оди на пракса. Сега во фаза сме на изработка за овој пролетниот период, значи за летниот семестар. Во фаза на изработка сме на распоред на студенти за ангажман во текот на летото во објекти во Македонија. Хотели почнувајќи од најексклузивните хотели во Охрид, во Скопје, па се дури до останатите делови во Република Македонија. Исто така покриваме со студенти и во Гевгелија, и во нормално Дојран како важен нели туристички центар во Република Македонија, кој што се развива годинава, дури е град на културата, значи покриеноста со наш кадар од страна на студенти ќе биде точно во тој дел од страна на гастрономскиот елемент, меѓу тој и хотелиерството. Исто така студенти праќаме не само во хотели и ресторани, праќаме и во останатите насоки како што е бизнес, логистика, администрација, праќаме студенти и во другите дејности, се работи на бизнисот од сферата на логистиката, значи во разни шпедитерски компании, понатаму осигурителни друштва. Исто така сега во преговори сме и да пратиме студенти во компании кои што сега се формирани во тие индустријски зони. Со менеджерите кои што раководат во тие индустријски зони, планираме се, веќе во фаза сме на договор со предеканот и да пуштиме еден допис или чисто разговор за да, ако им требаат студенти, да му да реализираат пракса. Впрочем, со завршувањето на нашите дипломирани менеджери по бизнес логистика, едно од занимањата е, впрочем, од нивното менеджирање е логистиката. Исто така, студентите се праќаат и во локалната самоуправа и во одредени здруженија на невладени организации, ако појават интерес, некоја наша помош од страна на студенти при изработка на проекти и некои други истражувања, изработка на прашалници, теренски истражувања и така натаму. Затоа ги подготвуваме студентите. Така, се дојде впечатлено дека имаат голем избор студентите за да се докажат за време на нивното студирање. Меѓутоа, и еден интересен момент е, ми се чини дека факултетот за туризам и бизнес логистика не пропушта можност да има возможност на студентите да бидат присутни и на поголемите саеми поврзани со туризмот и во државава и во регионот. Точно така. Во почетокот ние веќе од 2009-10 година во континуитет без прекин сме присутни на Белградскиот меѓународен саем за туризам, каде што секоја година праќаме студенти. Ова година имавме до околу 400 студенти, се работи за 6 автобуси, значи една голема комбој да речем на возила, меѓутоа исто така и присуство нели на студенти и асистенти, односно продекано беше во тој дел најмногу ангажиран заедно со другите колеги. Една од задачите е точно да се види на лице место како се презентира туризмот во светот и какви се искуствата од другите држави да можат да добијат нашите студенти. И не само во Белград, наши студенти присутни сме и на другите саеми. Сме присуствували и на саемот во Солун за туризам, на саемот за туризам во Софија. И не само посетата на саемите, исто така од другите насоки, односно студиски програми, присуството на нашите студенти во делот нели, на теренската настава е и во прекорганизирање на теренски екскурзии во просторот на Република Македонија на различните простори нели, на Македонија, одредени локации, североисточниот, јужниот дел, југозападниот дел на Република Македонија. Исто така и посета во некои компании, сме биле во повеќе шпедитерски компании, сме биле во аеродромот, нели Александар Велики, така да присуството на нашите студенти преку таа теоретскиот дел или така наречен теренската настава е во континуитет. Немаме прекини во тој дел и се надеваме дека во иднина уште повеќе ќе го вбогатуваме со нови содржини. Планираме исто тоа да се реализира се и во одредени рурални простори, впрочем затоа што еден од стратегијата за развој на туризмот е од подстратегија околу рурален туризам. И не случајно имаме доста студенти кои што го покриваат и тој сегмент, во скоро време може би ќе имаме и дело студентите кои што ќе реализираат пракса и во рурални средини, онаму каде што веќе има подготвено објекти за и само не само ресторански одел угостителски, туку и објекти за сместување, да го осетат амбиентот во таа рурална средина. Кога зборуваме за
Еве и за тој дел на соработка на меѓууниверзитетска соработка имаме воспоставено соработка со повеќе универзитети од просторот нели на поранешна Југославија, веќе сме во фаза на потпишување на одредени договори. Начелно претходно ги направивме првите контакти. Годинава за живот можеме и да ги обелодениме тие универзитети, да кажеме, да ги промовираме. Нови можности за студентите. Е, така сега... да користат искуството, да речеме, од една Хрватска, од една Словенија, Србија и така. Што значат многу во туризмот. Да. И се разбира, пред крајот на разговорот, важен момент е секако работувањето, бидејќи се гледа дека се барат кадрите уште за време на студирање, камоли пак кога ќе завршат. Меѓутоа, што значи за туризмот продуцирањето на кадри од високообразовен карактер, бидејќи так. Се чини дека во минатото не се полагаше толку, се чинеше дека така се се бараа кадри без високообразовани. Што значи високото образование за туризмот и самиот наш факултет? Во претходниот период, ако се вратиме рано за еве, да почнемо, 20-30 години, так, сигурно. Каде што сепак имаше продукција нели на школуван кадар, но тоа беше недоволно. Так. Сега веќе со постојањето на повеќе факултети и насоки од сферата на туризмот, веќе се збогатува потребата и на пазарот, меѓутоа и потребата на конкуренцијата на самиот тој кадар. Веќе наши студенти, голем број на наши студенти кои што завршиле, дипломирале на сите речиси овие студиски програми што претходно ги напоменав, голем дел од нив и најдоа вработување во просторот на Македонија, но некои се и во странство, нели надвор или од територијата на Република Македонија. Едукацијата, стручноста е компетенција што не е само денес, туку и за воидните генерации. Нашиот и од повике за студентите, идните студенти кои што сакат да се запишат на нашиот факултет, впрочем, ќе го добијат тоа од сферата на теоретскиот, меѓутоа и од делот нели, на практичната едукација, затоа што преку праксата може да се потврди она што теоретски го совладале во текот на тоа нивно 4-годишно студирање. Ако направиме една паралела за пример бројот на гостителски објекти, хотелски објекти во Република Македонија, на пример бројот на хотелските ближи некаде заедно со се покрај хотели, мотели, понатаму преноќевалишта и така натаму, и други сегменти кои што во сферата нели на сместувачки капацитети, бројката некаде над 400, меѓутоа гостителските се неколку илјади нели гостителски објекти, што значи потребата од едуциран школуван квадар кој што буквално преку студирањето ја добива и праксата, не само теоријата и праксата, се зголемува. Така да потребата од самите хотелиери и исто така и од гостители е постојано и бараат не само преку праксата, каде што тие ги одбираат и вредните и поквалитетните студенти. Наша заложба е ние да продуцираме што повеќе квалитетни, конкурентни студенти, односно и дипломирани академски граѓани, кои што ќе бидат конкурентни на тој туристички и угостителски пазар или така да речена туристичката индустрија која што подразбира сплет или собир на повеќе дејности од сферата на туризмот, угостителството, значи гастрономијата. Тука би спомнале делот нали, на таа логистика, затоа што впрочем делот предмети се присутни на речите на сите студиски програми, така да делот на менеджмент, маркетингот, понатаму преприемештвото, менаджирање со човечките ресурси и ред други, ми не би сакал се да ја кажувам целата студиска програма. Значи, тука во описот на секој студиски, на секој наставен предмет дадени се теми каде што студентот ќе добие доволно теоретско, меѓутоа и практично знаење преку таа пракса која што во континуитет, напоменуваме континуитет од првата година, па се дори заклучно со четвртата година ја реализираат нашите студенти. Во секој случај, сосема е сигурно дека ќе добијат компетенции, ќе добијат многу пракса, ќе добијат многу знаења, а истовремено убаво ќе се чувствуваат со оглед на тоа каде се можат да заминат и што се може да добијат како нашата девиза е покрај теоретското студирање да имат и практично знаење, вештини и способности, кои што преку самото студирање ќе го препознаат и самите тие ќе видат, ќе се почувствуваат дека се спремни, конкурентни на пазарот на трудот. Сите кои што ќе се запишат на факултетот за туризам и бизнес логистика ќе го почувствуваат тоа. Дека не ви благодарам за гостувањето и презентацијата на факултетот. Благодарам, па повелете и друг пат. Благодарам многу.